Лисицата и зајакот. Некогаш во полето си живееле зајакот и лисицата. Зајакот имал дрвена куќичка, а лисицата куќичка од снег. Дошла пролетта и куќичката на лисицата се стопила. Што да прави лиска без куќичка? Го замолила зајакот да ја пушти кај него да се стопли, а кога влегла внатре, го избркала од неговата куќичка. Заплакал зајакот и тргнал каде го воделе очите. Го сретнало едно куче. Здраво, Зојко, зошто плачеш? Што си толку тажен? А како да не плачам? Јас имав дрвена куќичка, а лиска од снег. Куќичката на лиска се стопи, а таа ми ја зеде мојата и не ме пушта внатре. Не плачи, рекло кучето. Ние ќе ја избркаме. Отишле пред куќичката. Хеј, лиске, излегувај од туѓата куќичка, викнало кучето. А лиска се јавила од внатре. Почекај, сега ќе станам. Ќе излезам и така ќе те натепам, прав и пепел ќе те сторам. Леле, колку е опасна! Се исплашило кучето и избегало. Дојди со нас да живееш. А зајачето останало да плаче. Ете го Медо и го прашал. Здраво, Зојко, зошто плачеш? А како да не плачам? Јас имав дрвена куќичка, а лиска куќичка од снег. Куќата на лиска се стопи, а таа ми ја зеде мојата и не ме пушта внатре. Не плачи, зајко, рекол Медо. Јас ќе ја избркам. Не верувам, Медо. Кучето ја бркаше, не ја избрка. И ти нема да можеш. Ке можам, зајко. Се израдувало зајачето и тргнало заедно со Медо да ја избркаат лисицата. Лисо, почнал да ржи Медо. Излегувај од туѓата куќичка. А лисицата му одговорила. Почекај, сега ќе станам. Ќе излезам и така ќе те натепам, прав и пепел ќе те сторам. Колку е страшна! Извикал Медо и му ја спраштил да бега. Одело зајачето и плачело. Здраво, зајко, зошто плачеш? Го сретнало волот. А како да не плачам? Јас имав дрвена куќичка, а лиска од снег. Куќичката на лиска се стопи, а таа ми ја зеде мојата и не ме пушта внатре. Не плачи, рекол волот. Јас ќе ја избркам. Кучето ја бркаше, не ја избрка. Медо ја бркаше, не ја избрка. И ти, воле, нема да ја избркаш. Ќе ја избркам, измукал волот. Отишле до куќичката. Лисо, излегувај од туѓата куќичка, промукал волот. Почекај, сега ќе станам. Ќе излезам и така ќе те натепам, прав и пепел ќе те сторам. Ајај, колку е налутена! Измукал волот и избегал. Заплакало зајачето, тргнало каде што го водат очите и го сретнало црвениот петел. Здраво, зајко, како си, зошто плачеш? А како да не плачам? Јас имав дрвена куќичка, а лиска од снег. Куќата на лиска се стопи, а таа ми ја зеде мојата и не ме пушта внатре. Почекај, рекол петелот. Јас ќе ја избркам. Не верувам, Петко, дека ќе ја избркаш. Кучето ја бркаше, не ја избрка. Медо ја бркаше, не ја избрка. Волот ја бркаше, не ја избрка. Дали ти ќе можеш да ја избркаш? Да се обидам, рекол петелот. Кога се приближиле до куќичката, тој запеал. Иде Петко сака лиса да ја убие,
капа да си со шие. Кога ја слушнала за каната на Петелот, лисицата се исплашила и рекла: Петко, Петленце, сожали се на мене, почекај кожувчето да си го наметнам. А Петелот застанал до вратата, викал ли викал: Ајде ли соиде, Петко сака да те убие, капа да си сошие. Немала што да прави, немала каде да се скрие, лисицата ја отворила вратата и избегала надвор. А Петелот се вселил кај зајачето во неговата куќичка и си живееле весело и среќно.